Под мотото „Ако бидеме сложни, резултатите се можни“, вработените во Универзитетот Гоце Делчев од Штип денес протестираат половина час пред ректоратот поради непотпишаниот колективен договор. Ние благовремено го доставивме предлог текстот на колективниот договор на 18 октомври. Изборите се распишани многу подоцна и ние сметаме дека на тој начин сме на некој начин оштетени. Доколку се потпише колективниот договор, платите на вработените ќе се зголемат за 22%. Дали протестите ќе продолжат и во наредните денови? Дали ќе продолжиме понатаму со некои други активности, мораме прво да го консултираме синдикалното, поширокото синдикално членство и нивната одлука ние ќе ја почитуваме. Денешниот протест е од социјална природа, без никаков политички предизвик, потенцира Мајхошев. Нашите активности се чисто социјални, не е поврзана со никаква политичка партија или политички партии. Нашите барања произлегуваат од потребите и интересите на вработените да се зголемат платите преку потпишување на колективен договор на сите вработени, почнувајќи од хигиеничар, завршувајќи до титулата редовен професор. Овој проблем засега вкупно 1600 вработени од пет државни универзитети.